Луи Витон власта на Заев ги создаде Луи Витон куферите полни со милиони, но истовремено создаде и Луи Витон судство, кое е последниот бастион за заштита на неправдата, за заштита на мафијата и за заштита на заевизмот. Народот одлучно кажа дека ќе го порази лицемеријето на аболицираниот криминалец Зоран Заев и сите негови обиди за постојано себе амнестирање за криминалите.